очитувани добитници на признанието Повелбана Република Северна Македонија, почитувани гости, драги пријатели, добро утро, добар ден. Освен квалитетот на трите основни столба на државата, законодавната, судската и извршната власт, репери за демократската зрелост и просперитет на едно современо и развиено општество се слободата на медиумите и активноста на граѓанските организации. Невладините организации се своевиден индикатор за благосостојбата на заедницата, катализатор на социјалните процеси, заштитник на правата и слободите на човекот и на различните заедници и групи во општеството. Преку нивната волонтерска работа, меѓу другото, до израз доаѓа солидарноста, хуманоста, грижата за здравјето на луѓето, поддршката за развојот на културата и уметноста, за напредокот на заедницата на локално, регионално и државно ниво и создавањето можности и механизми за напредок на граѓаните, но и на целата држава. Уште на самите почетоци од процесот на демократизација кај нас во раните 90-ти, освен оформувањето на трите споменати гранки на власта, беа поставени и основите за развој на граѓанскиот сектор. Овој процес често беше оптоварен со идеолошки предрасуди, недоречена законска рамка, несоодветна финансиска и институционална поддршка. За жал, имавме и периоди кога сосема неправедно граѓанските организации беа цел на непринципиални напади, кога постоеше атмосфера на сомничавост и погрешни стереотипи за нивната работа и нивните цели, но по повеќе од три децении независност, крајниот ефект е дека имаме бројни невладени организации, активни, со други зборови солиден граѓански сектор кој делува и како коректив на државата, но и како рамноправен партнер кој нуди услуги и активности на оние наши граѓани на кои тоа им е најпотребно. Препознавајќи ја улогата и значењето на граѓанските организации, како и на поединци кои преку работата во нив, но и самостојно, придонесоа за македонската демократија и македонското општество, денес имаме можност на мал дел од нив да им се заблагодариме, доделувајќи им повелба на Република Северна Македонија. СОС Детско село е пример за грижа за децата во ризик и нивна поддршка, преку семеен модел за алтернативна грижа, како и преку реализирање на програми за социјална превенција. Со професионалната грижа за децата без родители, СОС Детско село постави највисоки стандарди на воспитание и образование, како дел од глобалната мрежа на СОС Детско село, која е активна во 135 држави и територии во светот. Центарот за Балканска соработка Лоја интензивно го промовира мултикултурализмот и меѓународната соработка, етаблирајќи се во една од најактивните македонски невладини организации. Благодарение на незините програмски содржини, голем број на млади луѓе се стекнаа со специфични вештини и знаења и учествуваа во меѓународни проекти и размена на искуства. Движењето против хендикеп, Полио Плус, отвори нови перспективи во поддршката на лицата со посебни потреби, работејќи на нивната социализација, на добивањето на самодоверба и пронаоѓање на соодветно место и улога во општеството. Борбата со ракот на дојката е главниот приоритет на Борка, чија председателка Биба Додева, со својот неуморен ангажман, упорност, посветеност и желба за подобрување на животот на заболените од рак, од дојка го задолжи нашето општество. Ленче Здравкин, пак со својата несебична хуманитарна дејност, покажа дека нема граници кога е во прашање човеколјубието и помагањето на сите оние кои се далеко од своите најблиски и на кои им е потребна грижа и поддршка. Кога се зборува за рамноправноста на жената и незината улога во обществените процеси, или за организациите кои се занимаваат со оваа проблематика, не е возможно да го одминете името на Савка Тодоровска, која со својата долгогодишна импозантна работа постави највисоки стандарди на активист и лидер за женски права. Христо Донев ни покажа дека ако си има желба, волја и истрајност, не постојат физички бариери кои можат да ве спречат да постигнувате големи успеси во животот. Тоа е редок пример на непоколебливост, мотивираност и навистина представува инспирација за сите наши граѓани.
Дозволете на крајот од моето денешно обраќање, пред да преминеме на доделување на повелбите, уште еднаш да истакнам дека без силен и развиен граѓански сектор не е можна успешна и демократска Македонија. Се надевам дека денешниот настан ќе представува дополнителна мотивација за сите активисти во невладините организации, но и за бројните поединци кои секојдневно прават добри дела. Им честитам на добитниците, ја користам оваа прилика да им се заблагодарам за се што досега имаат направено, да ги замолам да останат и понатаму посветени на оваа благородна кауза и да порачам на сите останати, на сите нас, да се угледаме на нив за наше добро. Благодарам.